пиета на Тоше Праевски. За неа ќе ни раскажува господинот Христо Христовски Мулар. Дојден специјално од Крушево за овој заеднички ручек за сите нас да не собере во Крушево на представните првомајски празници. Оно што на почетокот од поузата за видов сакате да го споделите со нашите гледачи и е нормално да сакате колку вам ви значи ова спомен куќа вам и на сите крушевчани, а потоа секако и на сите нас. Ја зборувам дека сите го делиме истото чувство и не можеме да мериме колку ми значи тоа. Сите на свој начин се го носиме тоа. Но тоа не висте направен импозантен спомник, кажав тоа на почеток, баш онаков како што личи за големината, величината што имаше Тоша. И мислам дека тоа е на добриот начин да се негува, да се негуваат и спомените. И нашата генерација, помалите го знаат, многите ините генерации кои нема прилика да во живот да видат, ќе се запознаат преку спомен куќата за живото и за однака како треба на човек да се развива, да живе и не секој може да достигне такви случаи, не се развива, тоа беше многу редок. Многуто начин на кој живееше, начин на само музиката, начин на кој се развиваше и како стигна тоа, е пример, наистина, еден извонреден пример кој треба да се учи во историјата. Сега вие ќе ни раскажувате, ние ќе се обидуваме прво да визуализираме, потоа ќе им прикажеме фотографии за на крај како заеднички подарок да добијат вистински видео влез во спомен куќата. Да, мислам дека би требало да почнеме од местоположбата, затоа што се таму си има зошто е направено да биде, така како што е. Така. Направено на местото кој ќе го викаме Глумење. Тука растеше Тоша. И сите генерации поминале на тоа место. Меѓутоа во годините кои почна се занимава со музика, која секое лето повеќе време престојуваше кога беше слободен Крушево, знам дека секој памтам и се среќавме, секој слободна вечер со неговите внуци дишеше баш таму. И негова желба беше, многу разговори на тоа место да изгради студио. Големо студио, на кој во подминати години, ете, заедно планиравме да направиме и свестни групи да може да снимат тука. Тоа беше некој идеја, може би замислена, но јас верувам дека ако беше жив, тоа ќе беше реализирано. За жал, би реков, сега на тоа место изградивме спомен куќа, но по некој не, веќе кога се случи тоа, по некој не можеше да биде. Како идеја, некако за спонтано се наметна, болката сите некако не требаше да се продолжи патот на некој начин. И да се прикаже тоа. Од семејството, од фондацијата, заедно со Министерството за култура и произведе таа идеја и за среќа е реализирано. Реализирано во најдобриот можен начин што може да се направи тоа. Во може да кажам, тоа е многу современ музеј, тоа е многу модерно. И модерно опремен и обаво одлично смислен. Не кажам аз од, како да речем, страната на кој стручник, не сум јас архитект, не сум. Меѓутоа како е, ете, и како негов живот е некој придружник, меѓутоа и покажувањето на многумина кои ги знаат и работи. Не ја да звучи нескоро, ако кажем, јас сум шетал по светот, многу сум гледал спомници, меѓутоа и некои кои повеќе од мене знаат. Например, Ратко Сефаневски ли радеше да биде, кои знаеме, кои ви си ми ги имаме, меѓутоа сум сите на големи ме кажа, по ово не виѓе, наше. Така да, сето тоа кажува колку убаво е направено, тоа колку убаво смислено, сето има смисла уште од почетокот. Значи, од Глумење, уште од доаѓањето тука, почнува да тече приказната. И изгледа во форма на краст. Тоа беше, крастот беше негов символ, бидејќи и во студиото, и дома, и тоа беше негов воспитување, така да. Не случајно избран тој спомен, во случајно крст и мислам дека е најубавата форма која е направена. Така и тече од влезот на таму, малку по малку ќе објасниме и ако не знам со зборови како тоа ќе кажам, најдобро да се дојде таму и да се доживе тоа. Тоа е најискреното чувство кој може, меѓутоа, е ти кажеме за поширокото јавност, гледачите кои не ќе можат сега, се надевам дека нови период се повеќе ќе доаѓат да го видат, бидејќи вреди. Од почеток направи тоа хронолошки како растеше дете. Значи се влегува од доме долу, од гумиле веднаш се влегува долу, има еден побав така, ходник. На почеток ни дочекува соба така што се неколку икони, некоја како соба, нели, на вера. И во целото простор се изложени експонати од неговото детство.
Тук му да кажем, първ път, като пробив Илидов, първата гитара, на която ми достатъчно жица, знам дека колегата да скина тази, която ми не се фит малите песни на гитара, веднъж буди това изпомен. Още няколко гитари. Десно това выбор е место, кака ще сместим музичката студия. Исто овенка, како што најдемо во нивеота кутија за кукјани. Така се оставени елементи се намесени. Така и нотите, и книгите, и гитарите, и микрофонот, се тука. Така и има една веќочна фигура, не го слушати како си. Но тоа, морам да кажем, потресно, не? Кога ќе се влезе веднаш во студиото, меѓу тоа сите собираме храбростта да го видиме и да знаме. Тоа станува. Има неколку LED екрани, што тече цело време, има знаден се снимки од детен, како вежбаше, како гимнастика, како кикбоксинг беше, мисля се гледа дека беше многу вреден, многу се вложуваше во сето тоа. Имам исто тука кај моторот, мотор и бубата ќе биде тука, сега надвор, меѓутоа од технички проблеми не беше. Сега внесен на натре, меѓутоа мисля ќе биде тука. Има многу фотографии, и неговен спрот, и тука се сите негови одела кои ги носи патики, фармеки, тренерки, одела кои ги користи за настап. И тоа буди секој дел буди спомен. Тука наистина малку може би ќе ви надвор одобра со мојата спомен, кој ја тоа, тука мора да се изрази една огромна почит кон родителите негови, кои било кој дел, кој би дал таков да рецем. Не спомни да се изложи, меѓутоа и тие покажава огромна величина преди негови дете вешени да се чуваат, да го сподеват тоа со снадите. Значи се тука сувано, веројатно со време ќе има уште работи кои ќе треба да се изложуваат, бидејќи се едват луѓе кои имат драги спомени, кои сега со удоволство некој не ги дава, некој ќе сака да бе изложен тука. Значи тука е прикажа цело негово детство до додека почне да, се развива како музичка. Исто така има едно место тука како ете, кој сака да седи, да се одмори, да се напи кафе. И на тој шанг има мало тоа место, меѓутоа многу извадок со списанија. Од весници кај што бидла, има многу наистина тоа. Не може се да се не повитава, меѓутоа еден најголем дел тука би прикажа. Од тука се одива на горниот дел. Сега ќе им просам, приятелите, може би нешто ќе пропушта, меѓутоа ќе оставим нешто да видат. Така. Кажем, мислам сигурно. Седи по еден долг ходник, двосмерен белеко, но тука на дзидот се напише на стотен јазици, и он него е познат да изрека да сакам сите. Седи на горниот спрат, тука е сите негови изложени признанията, сите негови награди, добиени музичките признания и останалите признания. Знаем дека беше, добиваше признание од сите страни, никако миротворец и како любите на деца, хуманитарец и се е тука изложено. Има многу фотографии со многу значени личности кои сакаат да се фотографија со нас сепак дека. Исто тука има една продавница како фан шоп. За, има многу сувенири со негов лик кои се продават. По премалени цени, мога да кажам. И исто така, на, тука на скалите нагоре на мало кафоле би рекол со умирен да се, кај што кој ќе се умори може да си пие кафе и кај што погледат на гумење и наспротивно е на кој друг. Се тука, може биш нешто ќе се сетам да пунто, но тоа те во кратки црти објасни. Се ќе ни помогнат фотографиите, така по степен. Тоа е до сега, мислам, толку да ја раскажувате, што јас веќе имам комплетна представа како тоа изгледа. Се ќе погледаме фотографии за сега нешто да спорувахме, да. А со само за крај ќе го чуваме видеото, тогаш ќе оди на музичка позадина од Тоша за секој да си го доживее на вистина онака како што си сака, иако вистинското доживување е на таму во спомен куќа. Колку да ви основаме, тоа е чувството при некој. Еве ги фотографиите. Да, еве од набор, тука се доаѓа и од тука веднаш се влегува и на вешни дел одлично направен. Тревнат околу цел споменик има како базен со вода. На почеток, заборав да кажам, е веднаш цвешата позади на, влезот, символот, нели? Мислам дека ќе ја видиме тука во... Да, да, символот. Ова е тоа што укажува дека градбата е на вистина современа. И на влезот има една извонредна воцушна негова фигура, како ги дочи кога. Со отворено срце, како ти познаеш тој. Има преубава хорти културно решение. Прекрасен спомен, како мисля. А до преубава ке раззелени, затоа што
Месец май, да. Ова ли е кафулета за кој што пробата тоа? Да. Много симпатично, много осмислено. Цел тој комплекс има наистина извинно осмислено. Ова е срешата? Да, ето срешата. Ова ќе разсудена. Ова е внатрешниот дел, разкажувајте ми. Ова е неговата соба, не е соба. Три комнати. Готово во беше огромно. Тоа се фотографии на едни и друга многу, од многу банија, многу милиони фотографии, но не на јавници да кажа, многу тоа секој сакаше да фотографира. Да, ева гитарите, ева лева првата гитара. Тоа е втората гитара на Фендер Сатокастер, кој мислам дека ја купија во Рим Владко Стефановски на Убран. Тоа беа за деновите во Кио и Митози во Остуга. Ставаме во излог тоа музичката студија. Комплетно премата како што е најден, така се има вестина. А сите негови трзалици кои свеше, тука се веќе облеката која носеше. Значи ова е долни дел, ева из Полската облена, знаеме дека и беше од бекарна, од бекарски клуба Крушево. И одлично беше од бекар. Ева ги неговите патики, дресот. Ева ги признанията. Комплетно хронолошки е прикажано. Ева го тој дзид, ако ви зборов, на кој напишам на овој ходникот кај се оди нагора. Ова е една снимка од Макенели. Така. Изборови. Ето. Доволно ни с фотографии. Остава да ме чекаат видеото. Какви беа впечатоците на посетителите на Велик ден? Беше преполно там? Преполно беше. Втор ден Велик ден, наистина, знаја сме дека ќе дојат гости. Проводот беше голем. Мегутоа, ека толку ми го ќе дојат, беше на Бугужва, Крушево, мало за изособраќај. Мегутоа беше и добро легурувано пешки, дали Крушево би трябва да биде пешешки град. Хајде. Мегутоа, наистина, брод кој би знал да го каже. Мегутоа, ми ще дојдем сите страни. Бакам, ти ослевени гости од Хрваса, мегутоа, фарма би дојде неколку денови пред тоа. Искористите празникот, мегутоа, поводот беше тој. Сите едва чекат да влезат, а после загубаат, знаеме како може се излезе тоа. Меѓутоа, тоа е чувството за тоа, тоа е направено така. И сите беа со истата оценка, со истата мисла дека тоа е тоа што треба ще се направи тоа. Имаше некакво негодување, значи може би ми е дезинформација, но јас прочитав, ми се чини во весник, дека не било дозволено фотографирање внатре, тоа воопшто е така замислено или се случуваше само на првиот ден на отварањето заради големата гужва? Дента не се беше дозволено, бидејќи наистина се стори огромна гужва, огромно чекање, кој каде ќе се слика, па со фигурата некој. Знаете, но тоа е сепак оценка и ќе биде Министерство за култура кој го води. Не зверувам дека ќе има. За тоа како и сите музеи изимат, тоа е веројатно норми по светот, како треба да биде. И ќе има многу скромна, многу символична влезница, колку за одржувањето. Ќе има за ексклузиите посебно ќе биде тоа направено, ќе ги има многу. Спомнете, ја станува сбрзо околу 50 дена и кога ќе спомнувам пари, затоа што луѓе секој сакат да си планираат, не станува сбрзо на вистина нешто. Колку бројте да си пет целови на кафе, не само кафе. Дека ушето е далеко поевтино, е уште една причина ги покани. Музеот е главната причина и повод и мотив за кој ве празница, ако некој не одлучил кај да оди за овој празници премајски, искрен ги покани на Крушево. Крушево е познато по својот гостопринство се разбира. Меѓутоа, поводот е огромен, има одлични сместувачки капацитети и приватни хотелите, ефтини и исхраната изворедна со многу крушевски специалитети и уште е господина за секој, тоа е важно и многу ефтино. Сабота на понеделник, три дена, тоа е продолжен викенд, доктор Нико, па едно, отварам една дестинација. Тоа што спомнал и докторот е планина, кога си знадиша чиз воздух и се дадат како новиот. Доктор Нико, предпоставам дека не српливо чека да го видите заедничкиот подарок за Бадлезон во спомен куќата, ми бита предходно да им организираме подараци на гледачите, оние кои што се обезбедени од силуета, да им организираме, да? Да, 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 покрај тоа што ги спомнав, тоа кои наистина покажа големи на епока, сета стегнато с нами, како ми изгледате на митоа. Фундацијата понесе огромен интерес на тоа, Министерството го направи тоа и една програма која беше направена доаѓа, мојаво
priznajemo, dovoljno radiše biđe na otvaranje, dovoljno za izvisitira pesna, koju to ja počustva tako, zato na to še slavim ga ponesi celata težina koja se to to, zato neko ljudi moja ga spomni neko ga napravio, to ne saka ti, a negdje ta fundacija, ta posebno u semestru, to mi dali na listina najiskreno, drugo da mi zbogu ne stavio jedan tako fundacija, bez njih, bilo koji da odlučiš da pravi, se razgleda kad nekam što bi to. Ima i knjiga na posjetitelite, kada ste ga pišu vat svojite pečataci, ete, tamo možemo da ga napišemo. Ja ću to da mi kaže, ne, negdje to ja saka to da kaže. Секако. Ова беше паузата за Липов. А сега е време за подаръци за Руча. Да им пояснем на гледачите дека двајца од нив ќе испратиме на слабеини на силуете, а двајца на потемнување на кожата и чоколадна маска. Ова се генерално најатрактивните акции пак кои што се случуваат во силуете и знам дека го привлекуваат максимално вашето внимание. Значи, првите двајца гледачи што ќе свртат 30 91 557. Веднаш после джинглот подаръци за Руча.